Не судскиот совет, туку обвинителството треба да најде докази дали Рамис Мерко вршил влијание и притисок врз судиите и судските предмети. Правниците јасно потенцираат дека го очекувале ваквиот исход од проверките кои членови на судскиот совет ги правеа во Струшкиот суд за предмети во кои е инволвиран градоначалникот Мерко. Впрочем, ниту имаше потреба судскиот совет да прави проверки и да го правда Мерко, бидејќи највисокото судско тело не е орган за прогон. Сега на потек е обвинителството. Дали ќе успее да го види она што го види американскиот State Department, а тоа е дека Мерко во своји раце ги држал судските предмети против него. Поранишниот председател на судскиот совет Зоран Караџовски децидно потенцира дека обвинителите ги знаат сите канали за можност за влијание и корупција. Со самото контролирање, односно прегледување на предметите колку и да се наброи во судовите, без разлика дали се во Струшкиот суд или во друг суд, да се утврди незаконитото влијание од самото поставување на судиите. Тоа добро го знаат обвинителите, тие со овластен орган имаат голема палета на можности да издаваат наредби, претходно известување да бараат, начини во соработка со полицијата да издаваат наредби, за да се утврди дали некој сторил кривишно дело. Обвинителството е заробена институција и јавноста многу да не очекува од контролата на обвинителите во предметите за Мерко. Поранишниот обвинител Војслав Димовски очекува дека извештаите на јавното обвинителство ќе бидат како и на судскиот совет, односно без никакви последици по Струшкиот градоначалник. Констелацијата на односите внатре во обвинителството и праксата покажува дека станува збор за заробена институција, а со сета одговорност на инсайдер, да речам, тоа ви го тврдам. И во таа смисла ќе треба малку поинаква општествено-политичка клима за реално да се расчистат тие работи во обвинителството, дали имало влијание врз предметите и така натаму. Па најдобро би било тој процес паралелно да оди со еден друг процес за кој што години се залагам јас лично, а тоа е процесот на проверка на имотната состојба на обвинителите кои што ги работеле тие предмети. Инаку, во очи на оценската мисија која ги тресеше канцелариите на судскиот совет, тричлената комисија презентираше дека немало пропусти во предметите за Мерко, Струшкиот градоначалник не вршил влијание и притисок, но сериозните обвинувања за влијание и корупција во судот во Струга беа доволни Мерко и неговото семејство да ја збогатат американската црна листа.